Почитуван министр за внатрешни работи во владата господин Оливер Спасовски, почитуван господине Брандолино, директор на одделот за договорни прашања од канцеларијата на Обединети нации за друга и криминал, UNODC во Виена, почитуван шеф на канцеларијата во Скопје господин Вуд, почитувани заменик министр за внатрешни работи, директор на бирото за јавна безбедност Тасевски, почитувани високи представници на Министерството и на канцеларијата тука во седиштето на владата. Пре се би сакал да упатам честитки за подпишувањето на писмото за спогодба помеѓу Република Северна Македонија и канцеларијата на Обединените нации за дрога и криминал и посакувам успешна реализација на активностите кои што се предвидени и кои што ги образложи и самиот министер. За нас како земја од особено значење поддршката и помошта од канцеларијата за борба против криминал и дрога при Обединените нации, која ќе добиваме преку предвидените координирани активности за спречување на меѓународниот криминал и тероризм. Како што посочи министерот Спасовски, спогодбата е продолжение на досегашната успешна соработка во оваа област, што ја имаме со канцеларијата на Обединетите нации, која што уште повеќе еве во оваа прилика и со наведените активности ќе се продлабочува и интензивира во наредниот период. Во рамки на имплементацијата на истата предвидени се, знаеме, два проекти, едниот проект е за комуникација на аеродромите заради спречување и борба против криминал и тероризм, а вториот проект е програмата за контрола на контейнери, односно градење капацитети за управување со ризик, безбедност на синџирот на снабдување, улеснување на трговијата на пристаништата, аеродромите и копнените гранични премини од аспект на спречување на прекогранично движење на недозволената стока. Овие два проекта предвидуваат построги контроли на меѓународниот аеродром Скопје, поголема екипираност на кадарот од надлежните институции, формирање на специјална единица од царински и полициски службеници, како и од останатите институции кои што имаат ингеренции и други активности, а со цел спречување на меѓународниот криминал и тероризм. Сработи за светски план, бидејќи во овие два проекта се мрежени 34 аеродроми, не само во регионот, туку и во останатите континенти. Проектите даваат успешни резултати на секаде и очекуваме кај нас да имаме ефикасна реализација со брзо видливи резултати на терен. Почитувани, борбата против корупцијата и криминалот е и врвен приоритет во владината рамка, што току усвоена акција 21 за ова 2021 година, преку која што европските стандарди ги носиме дома. Преку конкретни мерки, активности и политики, ќе се фокусираме на спречување на корупцијата и криминалот во секоја сфера и област во обштеството, вклучително и на мерки за сузбивање на меѓународниот криминал и тероризм. Затоа, во целиот овој процес, важна е сечија поддршка, не само домашна, туку и странската експертиза. Секако како влада, заеднички со сите наши надлежни институции, активно ќе учествуваме и соработуваме со Канцеларијата на Обединетите нации за дрога и криминал во реализацијата на сите проекти кои ќе помогнат во тој правец. За крај упатувам голема благодарност и на Министерството за внатрешни работи, и на Канцеларијата на UNODC во Скопје, која што ќе доведе до успешна реализација на овие активности предвидени во оваа спогодба и до видливи резултати на терен во борбата против транснационалниот организиран криминал и тероризм, не само на национален, особено и на регионален план. Честитки уште еднаш на сите за подпишувањето и посакуваме сите успешна реализација и резултати. Благодарам.